Во рамки на кампањата за заштита од комарците, Општина Виница во текот на оваа сезона ќе реализира 3 третмани, со кои ќе биде опфатена вкупна површина од околу 300 хектари. Прскањето ќе се спроведе од земја, главно во населените места во Општината, како и на дел од земјоделското земјиште, а за оваа намена од буџетот предвидени се 200.000 денари. За годинава не се планира авионско прскање против комарците во Општина Виница, со цел да се намалат трошоците што произлегуваат од зголемените цени на енергенсите. Ваквата финансиска состојба го попречува и подмирувањето на обврските за третманот од воздух од минатата година, односно долгот кон операторот за лани се уште не е платен, информираше градоначалникот Миле Петков. Динамиката на овогодишното прскање од земја против комарците ќе ја определат поволните временски услови, а во зависност дали истиот давател на услугата ќе биде избран и во соседните општини, можно е координирано третирање заради поголема ефикасност. Се планира првите два третмана од земја да се спроведат во средината на јуни и јули, а третиот да биде во почетокот на август. При тоа ќе се користи широкопојасен еколошки инсектицид против возрасни комарци, што е одобрен од Државната агенција за лекови и медицински средства. Општина Виница веќе го објави јавниот повик за избор на оператор на услугата, а рокот за пријавување на заинтересираните е до 25 мај. Општина Кочани и Извидничкиот одред Ластовица беа организатори на заедничка активност што под мотото «Пешачењето е здравје» се реализираше на рекреативната пешачка патека од градот кон Вештачкото езеро Градче. Во пешачењето се вклучија представници на Сдруженијето за борба против рак на дојка и сите други видови рак «Борка за секој нов ден». Потоа членови на Кочанските планинарски и еколошки друштва, граѓани поддржувачи на здравиот живот, лекари и специјалисти, членови на Комисијата за еднакви можности на жените и мажите и на Советот на Општина Кочани. Станува збор за веќе традиционална активност во овој период од годината, со кои се мотивираат со граѓаните да излегуваат во природа, да пешачат и да рекреираат, односно да се промовира здравиот начин на живење. Пешачењето пред се е едно, значи, да речем, кардио вежба, што на еден начин дава здравје и мораме секој да се практикува. Сега како што веќе се стопли времето, короната веќе нема и треба полека да се вратиме во нормала и во форма за да можеме во здраво тело, здрав дух да можеме здрав начин на живот, да си како вика треба да си се сакаме и да си ние негуваме телото и здравјето пред се. Има, значи, има и не само патеки, имаме ние Бога да природа, тука е браната, па имаме природа и на Согово, значи, значи Господ не дарувал со толку богата природа што треба максимално се искористи. На локалитетот Гоцева шума, извидниците презентираат дел од нивните вештини како и начините за лична заштита и безбедност при престој во природа, особено во планински услови. Можам да кажам дека оваа година посетеноста е помасовна, и затоа решивме да бидеме и поорганизирани, па да демонстрираме малку повеќе од извидничките вештини што ги имат нашите учесници. Па еве, конкретно имавме едно кратко предавање за движење во природа и опасностите што таму демнат. Потоа еве, позади мене може да видите, демонстрираме гаѓање со лак и стрела. Има вежби со кои што се промовира тимска работа и вообичаени други врзувања на јазли, ориентација и слично. Мислам дека многу е убава идејата што е направена, сите заедно да се дружиме, и младите и старите. Ние постарите се чувствуваме помлади со помладите и убав. Задоволна сам многу од идејата. Активноста «Пешачењето е здравје», чија цел е да се промовира физичката активност како значаен фактор за доброто здравје, е дел од локалниот акциски план за еднакви можности на жените и мажите на Општина Кочани за 2022 година. На патеката кон Пониква викендов се возеше Ридско-Брзинската трка во рамки на Државниот шампионат во автомобилизам, а што се бодува и за ФИА, зона на Централна Европа. На патеката долга 5,9 км, учествуваа 30-тина возачи од Македонија, Полска, Словенија, Србија и Косово. Организатор на надпреварот беше автоклубот «Перформанс» од Скопје во соработка со Автомобилистичката федерација на Македонија и Агенцијата за млади и спорт.
Подготвеността на патеката за трката беше одлична, а во најниската класа Е1400. Најбрз беше Ѓорги Наков, член на клубот организатор, кој со возилото Застава Југо помина за 3 минути 50 секунди и 11 стотинки. Неговиот клубски колега Слободан Трајковски во класата Е1600 исто така со возило Застава Југо оствари најдобар резултат од 3 минути 36 секунди и 85 стотинки. Во класата Е1 2000 победник беше уште еден возач на автоклубот Перформанс Димитрий Кимовски, кој со возилото Honda Civic патеката ја помина за 3 минути 27 секунди и 92 стотинки. Во најсилната класа Е1 над 2000, меѓу домашните возачи, патеката најбрзо ја помина Владко Костовски од автоклубот Проспорт со возилото Opel Astra, возејќи за 3 минути 43 секунди и 71 стотинка. Кочанскиот возач Донче Иванов, кој со Застава Југо настапува за автоклубот Фичо 600 од Скопје, не ја заврши трката и остана без пласман. Дејан Манасиев пак во класата Е1 2000 со Рено Клио не успеа да постигне позабележителен резултат. Најбрз на трката без конкуренција и овој пат беше полјакот Грегор Ждуда, кој со Хјундај И20 беше најбрз и целата патека ја помина за 3 минути 21 секунда и 96 стотинки. Временските услови и учеството на поголем број возачи придонесоа и за зголемен интерес на публиката која дојде да ги види најдобрите на оваа автомобилска трка. На пригодна свеченост викендов на стадионот Никола Мантов, членот на Комисијата за млади категории при Фудбалската федерација на Македонија, Дејан Боневски, им ги додели победничките пехари на најмладите фудбалери на фудбалскиот клуб Осогово, кои оваа сезона се закитија со шампионска титула во категоријата пионери и помлади пионери. Ова е огромен успех за младинскиот фудбал во Кочани, а уште повеќе радува што пионерите предводени од тренерот Доминик Тенев и помладите пионери со кои работи Тоде Митев убедливо ги освоија првите места неколку кола пред да заврши првенството. Од управата на Осогово изразија огромно задоволство за постигнатиот успех, како најава дека доаѓа нова генерација фудбалери кои ќе бидат дел од играчкиот погон на првата екипа. Децата ги донесо на големите заслуги и она бледа сенка која што ние дававме на неколку партии како прв тим, но 7 играчи од нашиот град се надевам дека ќе имаме уште еден двајца за година две и дека веќе темелите ќе ги поставиме од нашиот град и дека ќе се родат многу како Ефти Максетиев, Тоше Манев и да не ги набројам сите оние великани кои што играле за овој клуб и кои што биле капитени и дека овие деца ќе бидат иднината на она што следи за клубот. Без разлика дали ние ќе останеме како управа, јас како тренер и било кој, овие генерации и оние кои што доаѓаат мора да се негуваат. Тоа ќе биде порака до сите, и до локална самоуправа, и до тренерите, и до нас како спортски работници. Сакам да заблагодарам на крајот на двајцата тренери, Тоде Митев и Доминик, кои што се вложија максимално и дадоа надчовечки напори да ги соберат овие деца, бидејќи ние кога стартувавме како клуб во оваа сезона имавме само 14 деца. Сега гледате дека ги има околу 50 дечиња. За првото место кое што го освоја, за нивната макотрпна работа, за она која што одвојува време и од својот живот и од својата фамилија за да бидат овде со овие дечиња и да бидат како втори родители. Се надевам дека ќе апсорбираме уште повеќе тренери, бидејќи имаме потреба тоа. Ќе се најдат сили да сите кои што се заинтересирани, еве нека биде јавен повик, до сите оние спортски работници кои што сакат да допринесат за клубот, на било која позиција, на било кое место во клубот, да не ги мешаме овде партии, вери, нации, дај да бидеме сите едно, да бидеме сите ГФК Осогово, да го вратиме ГФК Осогово онаму кој што заслужува и сите зенички да средуваме на сите успеси на ГФК Осогово. За сегашните пионери и помлади пионери на Осогово ќе биде поднесено барање со пријава до Фудбалската федерација на Македонија, со што од наредната сезона тие ќе можат да се надпреваруваат еден ранг повисоко, односно за противници ќе имаат уште поквалитетни екипи. Тоа ќе придонесе да се стекнат со нови искуства и да продолжат со усовршување на своите фудбалски вештини.
Викендов се одиграа над преварите од последното коло во првенството на втората македонска фудбалска лига Исток, што беа пресудни за конечниот пласман на табелата. Осогово ја исполни зацртаната цел и ги освои трите бода на гостувањето против предпоследното братство, при што го совлада со резултат 4:2. Сите 4 гола за гостите од Кочани ги постигна голгетерот и еден од најдобрите поединци во екипата Тоше Манов. Во желбата да обезбеди успех за својот тим, Манов шутираше прецизно во 40-та, 48-та, 60-та и 88-та минута. Сепак, и тоа не беше доволно резултатски за да обезбеди обстанок во лигата. Причина за тоа е што Детонити Пехчево на домашен терен ги совладаа своите противници Каменица Саса и Локомотива. Со тоа, жолто-сините останаа на осмата позиција со освоените 31 бод, односно по 3 помалку од своите директни конкуренти. Сепак, од клубот се надеваат дека Фудбалската федерација ќе го прифати барањето со кое се приговара за настапот на фудбалерот на Детонит Настев, кој во иста сезона играше за 3 различни екипи, што е спротивно на правилникот за надпреварување. Доколку жалбата биде прифатена и екипата од Радовиќ биде казнета, односно ако и се одземат бодови, тогаш Осогово би го задржал статусот во втората лига. Слога 1934 пак не успеа во намерата да обезбеди настап во баражот за влез во прва лига. На домашен терен виничкиот второлигаш загуби со 1:0 од директниот конкурент Победа од Прилеп, која уште пред 2 кола ја обезбеди титулата. Единствениот гол за гостите го постигна Митров во 26-та минута. Освен поразот на виничани, голема улога за губењето на можноста за настап во баражот имаше и победата на Беласица од 3:1 на гостувањето против Кожув. Со тоа и покрај лидерската позиција во текот на поголемиот дел од првенството, Слога ќе остане да се преварува во единствената втора лига, што ќе се формира од следната сезона. Викендов дан комисијата на Македонската џудо федерација во Битола организираше полагање за Кју и Дан. На полагањето, покри успешната работа и доделувањето кафеави појаси, имаше и кандидати за нострификација и кандидати на кои им беше доделен појас за 1 степен погоре. Комисијата во состав Ѓуро Илик 6-ти дан, Драган Шекеровски 4-ти дан и Дејан Мицковски 4-ти дан успешно го спроведе полагањето, на кое кандидатите покажаа добро владење на техниките и катите во џудото. Пред присутните на полагањето своја обраќање имаше и професорот доктор Славко Обадов 9-ти дан, кој е жива спортска и џудо легенда од поранешните југословенски простори. При тоа тој посочи дека нашата дан комисија успешно се ангажира на подигањето на работата во џудото кон европските вредности. На настанот во Битола беше нострифицирана и дипломата на тренерот на џудо клубот Гладиатор Драген Шекеровски, кој беше промовиран во 4-ти дан. Со тоа Кочанскиот џудо клуб е побогат за уште 1 степен повисоко. Исто така беше потврдено дека дан комисијата е во движење кон европските норми и вредности во џудото.